Fest 2022. Македонска вечер за отворање на фестивалот. Маестралните Добрила и Доријан со долго очекуваната концертна премиера во Скопје на ремек делото Апокриф. Во иста вечер, нашата нова етномагија, групата Перија. Среда, 1. јуни, Национална опера и балет. Ексклузивно, Добрила и Доријан дуо и Перија. 21 година Оффест, музика на светот.